Овие уставни амандмани, јас лично, меѓутоа и доминантниот дел од граѓаните, ако ги погледнете и анкетите и па и изјавите на политичките партии, не ги гледаат како гласање во собранието за додавање на други делови од народи, туку ги гледаат како гласање за европската иднина на државата. На почетокот на неделата, претседателот на ВМРО-ДПМНЕ кажа: „Европската агенда не е иста со македонската агенда.“ Тоа значи дека тој има некаков друг план во однос на интеграцијата на државата и треба да го објасни. Бидејќи нашите граѓани пред 32 години се определиле Македонија и Северна Македонија да станат дел од НАТО и дел од Европската Унија. НАТО успеавме затоа што донесовме тешка одлука. И Европска Унија ќе успееме. И затоа е започнат овој процес. Меѓутоа, секој ќе треба да влезе во собрание и да го каже својот став и да ја каже алтернативата. Бидејќи нема разлика помеѓу Европската агенда и македонската агенда за евроатлантска интеграција.